Сликарството представува практика на пренесување на боја, на пигмент или на некое друго средство на некоја површина. Тоа се јавува во повеќе форми и представува некој начин на изразување, на представување. А што представува сликарството за нашиот Антонио Ѓурчиновски, млад уметник кој што ветува многу во иднина? Антонио, кажи ни нешто повеќе за твоите почетоци. Како го откри талентот дека имаш талент за цртање? Интересно прашање. Секако, значи, моите први почетоци почнаа уште секако од основно образование, каде што мојата постара сестра Маргарита учеше во, значи, во секако средното образование и гимназија, каде што та секогаш во своето слободно време црташе, јас секако бев покрај неа и ја следев како таа црта. Но, мојот талент јас го открев исто така во основно образование, кога та потоа продолжи да студира на архитектонски факултет Скопје и поради големата заангажираност и секако зафатеност, та не беше постојано дома. И така мене ми дојде инспирација, зедов лист од нејзиниот блог и почнав да цртам. Што најмногу сакаш да црташ? Што најмногу сакам да цртам? Пред се, значи, модните креации, кои што навистина премногу ми се допаѓаат, секако цртање на фустани, секако одделни делови, секако од облека, наки, чевли и друго. Потоа исто така пейсажи, карикатури, портрети, исто така изработка на маски и исто така се што друго спаѓа во мануелни изработки. Дали ти е важно само да се нацрта нешто или и да пренесеш некоја порака, некоја емоција со делот? Значи, секој мој цртеж, значи, не е секако залудно потрошено време. Секој мој цртеж содржи порака, емоција кој што во моментот искажувам додека, значи, во моментот што чувствувам додека ја цртам. Во која техника најчесто ги изработуваш твоите дела? Најчеста техника која што ја користам секако за изработка на моите дела, секако акварел, секако, значи, темперни бои, потоа исто така сенчање секако со молив, јагнен и други техники, во зависност секако од самата тежина и комплицираноста на цртежот кој што секако ги имам смислено за цртање. Имаш добриено бројни награди. Што се вика, не поминува ни надпревар да не учествуваш, а да не им земеш награда. Дали можеш да ми издвоиш неколку најдраги награди кои што си ги добил? Секако. Тоа е точно. Значи, на секој надпревар учествувам. Исто така, значи, по големиот дел од надпреварите земам, значи, прво, второ или трето место секако. Потоа секој добивам и пофалници секако за учество. Пред се тука сакам, значи, да се заблагодарам на професорката по уметност Марта Макеска, кој што секогаш ме потикнува и секогаш е до мене да ме поддржува и секако да ме вклучува во разни проекти и секако и надпревари. Како што, например, за меѓународниот карневал Прочка, каде што секако тука имам изработено две маски, кои што секако се, значи, премногу вложено труд и премногу бави, како што, например, едната од најбавите представуваше секако маската од знамето на Кутлеш и територијата на Македонија. Потоа исто така Треш Фешен, воедно, значи, тука представувам првиот ученик на Ѓорче Петров, кој што, значи, за прв пат донесе второто државно место во училиштето, иако не после долгогодишното учество на училиштето во тој проект, значи, во тој надпревар. Исто така, тука сакам да се заблагодарам и за професорката Здравка Најдоска, која што секогаш беше исто така тука до мене, ме поттикнуваше, ме поддржуваше за да се уклучувам и во внатрешните надпревари во нашето училиште. Како што, например, за надпреварот за модни креации, кој што е наменет секако за ученичката Јелена Крстич, секако тука изработувам со целосно задоволство своји модели и секако ги изложувам. Значи, тука секако добивам прво, второ или трето место, но пречесто прво. Потоа исто така, значи, ме вклучува исто така во проекти Роцо, значи, каде што тука учествував со заедно со ученици од Нови Пазар, Србија, и ученици од Албанија. Значи, тука нашето училиште го представи со многу добра носија, кој што навистина многу им се допадна. Потоа исто така учествував и во разни проекти и твининг. Исто така сакам да кажам дека и пред една седмица освоив и втората награда, значи, од Славјански универзитет Битола, секако уште не ми е подигната. Кој ти е омилен артист, уметник? Значи, исто така како секој уметник, така и јас, значи, омилен артист и уметник ми представува Леонардо да Винчи или Микеланджело, секако со нивните слики кои што датират уште од многу минато време.
Но исто така е во поново време, сега е следам и модерната уметност. Дали цртањето ти представува само хоби или планираш и во иднина да се занимаваш како професија? Тоа е точно. Значи, цртањето мене ми представува само хоби, бидејќи во слободното време сум цртал. Цртам и ќе продолжам да цртам, бидејќи во иднина се гледам како иден доктор, бидејќи ќе студирам на медицинскиот факултет Скопје и потоа секако сакам да бидам и иден уметник. А колку младите, еве, твоите врсници ја разбираат уметноста и колку те поддржуваат во ова што го правиш? Секако одговорот на ова прашање, поголемиот дел од врсниците секако не се толку заинтересирани за уметноста, бидејќи поголемиот дел секако се наклонети спрема секако социјалните мрежи. Социјалните мрежи со тоа што едноставно не се скажуваат себе си. Едноставно, значи, своето слободно време го трошат на значи на некакви обврски кои што стварно не им причинуваат некакво задоволство. Значи, нешто што ќе им донеси награда, едноставно што ќе се развијат себе си. Дали ја добиваш поддршката од твоето семејство, од твоите најблиски? Секако, тоа ми е секако многу значајна поддршка, бидејќи моите темели секако за успех, благодарение секако на моите родители, кои што секогаш ме финансират за да ги остварам своите замислени идеи. Исто така и мојот тим, односно моите сестри, Маргарита и Јованка, кои што секогаш се тука до мене, секогаш и за да може ние да ги оствариме моите замислени идеи и цели. Значи, ги градиме. Како се одвива процесот за да се изработи една слика, едно дело? Секако, како, значи, процесот за да се изработи на слика, како и секоја работа, секако е тежок и секако сложен. Секако, значи, тука потребно ни е посебна инспирација, да кажем, значи, посебна инспирација, секако техника и на каков начин ние ќе го представиме тој цртеж кој што сум го замислил. И едноставно, само земаме лист и почнуваме да сликаме. А колку време ти е потребно за да изработиш една слика, едно дело? Секако потребно време за да изработам една слика или дело, секако зависи секако од самата тежина и од самата сложеност на сликата. Потребно, например, ми е од 3 до 5 часа. Каде најчесто црташ? Дали сакаш да си сам или немаш проблем да бидеш обкружен со твоето семејство, твоите пријатели? Одговорот на ова прашање, јас би кажал дека претежно сакам да цртам сам. Значи, во слободното време сакам да цртам сам, бидејќи значи, да работам на мојата работна маса, каде што и претходно сум ги творил своите дела. Исто така, значи, можам лесно и да се преадаптирам, значи, доколку секако работам со поголема група на луѓе. Дали слушаш музика кога твориш, затоа што нели уметностите се поврзани и може би повеќе можеш да се инспирираш доколку слушаш некоја добра музика? Така, значи, уметноста е секако е се во иста хармонија со музиката. Секако додека јас творам, значи цртам, слушам и музика за да можам полесно да се релаксирам и секако да се изолирам од секојдневните обврски, долготрајното учење и секако да се изолирам едноставно и потоа за да можам подобро да се фокусирам на својата работа. Откри ни неколку совети, што е потребно за една добра слика? Совети за една добра слика, секако пред се треба да имаме талент за нештото да го творим или да го нацртаме. Потоа исто така треба да имаме желба, значи самодоверба во себе дека нештото навистина можеме да го нацртаме и секако пред се трпение. Антонио, за крај, која е твојата порака до младите уметници? Мојата порака секако до младите уметници е секако да се искажувате себе си. Едноставно, бидејќи секој човек на планетата Земја има дарба. Само тие само треба да ја откријат и секако да ја развиваат во себе. Со што така тие ќе се пронајдат себе си, како што се пронајдов и јас. Пред се, значи, сакам тука да кажам дека се си дојде во свое време, но никогаш не треба да се откажуваме. Ти благодарам, Антонио. Ви благодарам и на вашата покана. Имајте пријатен ден.